Денеска сакам во оваа прилика, јас во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, да го честитам Денот на независноста на Соединетите Американски Држави и во таа чест, во организација со Секторот за култура и спорт и Фондацијата за култура, организиравме една изложба на портрети на американските претседатели. Ја поставивме овде на малиот плоштад во нашата општина и воедно верувам дека граѓаните ќе имаат прилика да ги видат. Тоа се дела на слободниот ликовен уметник Борче Тодоровски од Прилеп, кој што има потрошено повеќе од 2 години да ги изработи сите овие портрети во техника графитен молив. Воедно мора да истакнам дека соработката со нашиот стратешки партнер, Соединетите Американски Држави, е на највисоко ниво и ние како општина имаме голема соработка и со оваа држава, а воедно добиваме и помош од граѓаните преку различни асоцијации, како што е УСАИД и други невладини организации. Сакаме таа соработка да продолжи на највисоко ниво. Воедно знаеме дека голем број на наши сограѓани работат за американски компании на Блискиот Исток, во Ирак, Афганистан и останатите држави како директна логистика за американската војска. И ова е само еден мал дел во делот на она што сакаме да го покажеме и истакнеме, да ги приближиме тие односи и воедно да се приклучиме на акцијата која што ја иницираше Американската амбасада во Скопје во делот на взаемно одбележување на овој голем празник со Соединетите Американски Држави.